Почитувана министерка за култура, госпоѓа Ирена Стефовска, почитуван министер за локална самоуправа, господин Горан Милевски, почитувани претставници на медиумите, претставници од локалните институции. Особена чест и задоволство ми е што денеска за мои гости ги имам двајцата клучни министри, кои што преку своите програмски активности и финансиските средства кои што се наменети за локалните самоуправи, играат значајна улога во креирањето на културните случувања и збиднувања на локално ниво. Имено, со сето она што се случуваше во изминатиот период во услови на пандемија, сфативме дека овие културни настани се од особено значење за сето она што можеме да го пружиме на нашите локални заедници и на граѓаните и да ги отргнеме од оние мисли кои што се во вакви услови на пандемија. Во таа насока, заложбите кои што ги има, не само Министерството за култура преку своите годишни програми и средствата кои што ги издвојува за општина Крива Паланка, за Националната установа Дом на култура Крива Паланка, за локалната установа Музеј на Крива Паланка, туку и на сите здруженија на граѓани кои што аплицираа по различни основи, различни програми за културни настани. Оваа година се надополнува со фактот дека Министерството за локална самоуправа за прв пат оваа година издвојува значајни средства за културните институции. Имено, преку два различни проекти, и тоа е преку програмата за урбани подрачја, за локалната установа Дом на култура Крива Паланка се издвоени околу 5 милиони денари за реновирање на ентериерот и условите за работа и функционирање на оваа национална установа, а за локалната установа Музеј на град Крива Паланка се издвоени околу 1,5 милиони денари за реновирање на фасадата. Со сето ова, не само што ќе ја подобриме локалната инфраструктура, во која што се одвиваат најголемиот дел на културните настани, ние креираме дополнителни услови и можности и стимул за културно изразување на сите локални, регионални, но и интернационални мајстори на културата. Во таа насока се надевам дека локалната самоуправа Крива Паланка ќе има уште поголем стимул да ги финансира сите оние програмски активности кои што се предвидени со годишната програма, а ги има можеби и повеќе од 30 на број во текот на целата година, за кои што се издвојуваат сериозен фонд на финансиски средства. Најголемиот дел од овие манифестации се од интернационален карактер и на Крива Паланка и даваат посебен и значаен белег во нејзиното промовирање, како на регионално, така и на интернационално ниво. Во оваа прилика уште еднаш ќе се заблагодарам и на владата и на соодветните министерства кои што несебично го помагаат развојот на културата и културните збиднувања на локално ниво. Ви благодарам.